а во врска со известувањето... Опозицијата останува на ставо дека законот за употреба на јазиците е изгласан спротивно деловникот за работа на собранието. Дополнително не се разгледани забелешките кои ги нотираше председателот на државата Иванов, кој го врати на доработка законот во парламентот, изјави пратеничката на ВМРО-ДПМНЕ Стаменковска. Убедена е дека законот ќе падне на Уставен суд. Побаравме овој закон да биде трнат од дневен ред на собранието на Република Македонија, да се формира посебна комисија која што ќе го разгледа овој закон со цел да се усогласи законот пред се со уставот и да можеме да донесеме еден закон кој што би бил применлив. Началникот на Гостивар, Арбен Таравари, изјави дека законот за јазиците нема во целост да ги исполни правата за користење на албанскиот јазик. Таравари вели дека на локално ниво општините нема да имаат пречки за имплементација на законот, само за тоа, како што вели, е потребна политичка и морална доблест. Така да овој закон воопшто не е идеален за албанците. Меѓутоа е еден оптимум кој што не се совпаѓа со Уставот на Република Македонија. Па затоа е еден закон кој што, ја не знам зошто одиме до таму да зошто ќе се користат. Па има повеќе држави во Европска заедница која што, каде што се користат 2, 3, 4 или повеќе јазици. Инцидентот кој се случи во собранието непосредно пред гласањето на законот за јазици, во кој главна улога имаше пратеникот Никола Груевски, е потек кој докажува дека поранешниот лидер на партијата е во немоќ, смета Љупчо Алексовски, еден од луѓето кои се залагаат за реформи во партијата и кој најави фракција на ВМРО-ДПМНЕ. Вака осетливи закони, како што е законот за јазиците, треба да се донесат со заеднички, да кажам, консултации меѓу политичките партии во самиот парламент, да има консензус изграден. На крај крајава тука се поставува едно со прашањето само за албанците. Ние пошироко гледаме на таа работа, додека живеат македонци, албанци и останати заедници кои на некој начин веројатно имаат и тие проблеми со нивната употреба на јазиците. Треба да разгледаме малце пошироко во тој дел. За подобра имплементација на законот потребен е итен попис на населението во земјава, вели пратеничката на СДСМ Фросина Ташевска-Ременски, не само колку да се изброиме, туку и да имаме јасна слика за повеќе податоци кои зависат од официјалните бројки. Носењето на овој закон е само документ на хартија кој треба да стави ред и правила на нешто што е донесено уште од 2008 година од страна на тогашната власт, вели Ременски. Колку што јас сум информирана во тек се подготовките, за да почне подготовката на пописот, но да не се залажуваме дека процентуално врзаните права, кои што се стекнати права, ќе можеме да ги спуштиме. Различни мислења се изнесува и за ставот на претставот Иванов, кој натаму смета дека законот е неуставен и не му дозволува неговата совест да подпише указ за негова употреба. Законот ќе биде испратен во Венецијанската комисија, каде ќе се одлучува дали текстот содржи спорни точки или не.